Шефот на дипломатијата Тимчо Муцунски уверува дека новата влада ќе биде силно посветена на евроинтегративниот процес. Тој ова го кажа на првата работна посета како министер за надворешни работи и за надворешна трговија во Луксембург на Советот за надворешни работи на Европската унија. Откако вчера вечер во собранието новиот премиер Христијан Мицкоски повтори дека нема да има уставни измени под бугарски диктат, Муцунски беше прашан како ќе се продолжи на патот кон членство во унијата и дали владата ќе бара промена на преговарачката рамка. Министерот Кусо говори дека е јасна желбата за полноправно членство, но само врз основа на копенхашките критериуми и вредности. Сметаме дека процесот на европска интеграција не треба да биде оптоварен со билатерални спорови. Во таа насока ќе зборуваме во добра верба, користејќи диалог, користејќи ги алатките на дипломатијата, за да постигнеме успех кој што значи напредок за земјата. Муцунски во Луксембург присуствува на заеднички состанок и со министерот за надворешни работи на Грција Јоргос Герапетритис, кој ја искористи приликата да ги искритикува новите власти во земјава. Герапетритис истакна дека пристапувањето во Европската унија без целосно почитување на меѓународните договори е невозможно и неприфатливо. Според него, новите власти во земјава го кршат преспанскиот договор со тоа што не го употребуваат уставното име во јавните настапи. The state and the political leadership of North Macedonia has chosen not to use the constitutional name of North Macedonia in the domestic arena. This is a flagrant violation of the Prespa agreement, which provides that the title of the state will be one and only erga omnes in all accounts, and that will be North Macedonia. Во еден од последните јавни настапи, Муцунски кажа дека Атина и Скопје имаат недоразбирање и различни толкувања во однос на правата и обврските од преспанскиот договор, но дека властите од двете земји треба да седнат на иста маса за да ги надминат предизвиците. Не се знае дали Муцунски и Герапетритис во Луксембург имаат билатерална средба.